Нема вошки во детските градинки во Битола, поради ризикот дека само едно дете со вошки може да зарази цела група. Неопходна е редовна контрола и претпазливост. Поради тоа, вработените во детските градинки информираат дека вршат редовни контроли на децата, а исто така ги советуваат и родителите за проверки. Од наша страна и од страна на родителите имаме редовни, овај, проверки, контроли на децата и имаме одлична соработка, така да до сега, еве, јас ви кажувам дека немаме појава на вошки. Вошките се јавуваат најчесто кај деца од 4 до 11 години и децата во градинките се најизложени поради тоа што имаат тенденција да остваруваат близок контакт глава со глава, а вошките се пренесуваат преку директен контакт или преку предмети. Во нашата детска градинка немаме вошки. Еве, јас веќе 8 години сум во детската градинка Естреа Овадија Мара и во градинката Пролет, еве и во детската градинка Пинокио. До сега во градинката сум немала таков случај да имам дете со вошки. Иако податоците покажуваат дека во нашиот град нема распространетост на вошки, сепак внимавајте на овие показатели: интензивно чешање, чувство на скокоткање исто како нешто да се движи низ косата, црвени точки и раздразнетост на скалпот или на вратот, како и детектирање на вошка на скалпот.